Pa kako nema da uđivave? 2500 evra plata ima od gradonačelnicite. Što ima da se zamara su požarion? Nešto kaže li vlasta ki na mali me platite 78%? Ne li beše pljuka celo vreme SDS gi zgolemil? Platite. Funkcionerski bile, zverski bilo, nemalo pari. Прават ребаланс, а му ребалансот никако платичките не си ги чачкаат нивни. Не, како сме... Знаеш колку закони треба да се сменат за платичките? Многу закони биле. Надоле. Да. А за нагоре едно треба едно, само. Да дигнат раце да. Собрани и ајде. Може ли Мечка само да видиме што се случи у Пехчево за да добиеме контекст? За ајде да видиме, мора. Ајде да почнеме веќе со теми и со емисија, да видиме Стојан Чангелов што вика од Пехчево. Пожарот кој што денес попладне изби на територијата на општина Пехчево, во аторот на село Негрево, представува исклучително силен и тежок за гаснење шумски пожар. Зафатена е квалитетна борова шума. Според изјавите на лицата кои што учествуваат во обидот за воспоставување контрола на овој пожар, летаат запалени шишарки по 20 до 30 метри и создаваат нови жаришта. Зад мене може да се види линијата на огнот, гори преку боровите, веднаш до оваа линија има локални пожарникари со Оберово, но и пожарникари од Делчево, кои што се обидуваат да направат една линија, еден противпожарен појас, сечејќи ги боровите, за да не може огнот да се префрли од една на друга страна. Ќе биде тешка операција, бидејќи, како што веќе реков, шишарките летаат по 20 до 30 метри. Во овој момент можам да кажам дека Пехчево е безбедно, затоа што од страна на градоначалникот и локалните пожарникари, но и локалното население до кое што патувам голема благодарност, се направени такви противпожарни појаси барем во насока на градот, но и во насока на селото Негрево. Фокусот на локалните власти кои што се обидува да воспостават контрола врз овој пожар ќе биде ставен на одбрана на Пехчево и на селото Негрево. Рано наутро ќе се обидеме да дејствуваме со летала, но морам да напоменам дека во овој момент имаме 20 активни пожари, од кои што најмалку 10 имаат големи димензии и загрозуваат населени места. Во текот на ноќта 5 населени места се обидуваме да ги одбраниме. Јас сум оптимист дека истите ќе бидат одбранети, нема да дозволиме огнот да навлезе во нив. Но состојбата е крајно сериозна. Ова е најголем број на пожари кои што се забележани на дневна основа. Повеќе од 50 сериозни, тешки пожари настанати во текот на денешниот ден, некои од нив се провлекуваат и од предходните денови. Секој ден се појавуваат нови и нови пожари. Апелирам до граѓаните да бидат екстремно внимателни во нивното однесување, апелирам до земјоделците и до сточарите никако да не палат страништа или пасишта. МВР засилено работи по трагајќи по причинителите на пожари и веќе се е на добар пат да откријат неколку предизвикувачи на пожари. Со нова изјава ќе се јавам утре наутро, вечер останувам овде да видам како ќе се одвива ситуацијата, но будно од овде ја следам и состојбата на целата територија на државата. Попладне во изби тежок пожар во близина на Гостивар, прв пожар во овој дел од државата со ваков обем и динамика. Останатите пожари горат во источниот дел на државата, а денес веќе и во јужниот дел на државата. Па му доаѓа, види, ја се Стојан Чангелов само он е по терен, ама очигледно капацитети државата има нула да се справи со пожарите. Мене ми изгледа веќе како не метео прогнозер, него како пожаро прогнозер. Под паролот на владата заложен за пожари. За пожарите. Циркус. А колку е упроча да се деси сообраќајка? Да, колку е он виновен, виновена и А кој е виновен? Нај... 7 години, не ли е директор? Така е, сега преска он имаше изјава... Сега само биле. Преска изјавата што ја даваше од Дојран за Сител, ама државата не се погрижила да ги среди противпожарните системи, противпожарните системи во предходниот период, предходната влада тоа не го направила, а он у предходната влада цело време директор на Центар за управување со кризи. Цело време. И сега, значи, он сам себе се критикува, а со тоа ја критикува, мислам дека... Многу глупо.
интелигенцијата на народот, мислам, се види. Ти си бил и тогаш и сега, да не се лажеме, ти си бил задолжен да го направиш и тогаш и сега. Значи да направиш противпожарни системи, превентивни системи и така натаму. Он тука ги користеше и нашите, нашиот вординг го користеше, нашите тези за пилотите и за авионите и за финансирањето. Тоа што ние сме го збореле во емисија, значи му беше, само го парафразираше тоа што сме кажале и го кажуваше сега, за да се допадне на, на публика, веројатно. И на новите газди. И на новите газди. Значи треба да бидеме прецизни, ние немаме зашто да бидеме политички коректни, он има нови газди од иста позиција 7 години. И никој друг не е виновен, освен него. Он требал да направи сондирање на сите параметри, требал да каже што фали, и ако немало тоа што му фали, требал да си даде оставка у време на СДС. Ова друго е све приказка за мали дечиња. Црна Рапина вика треба мобилизација на народот. Зошто да се мобилизира народот? Народот си плаќа секоја година, си плаќа данок. Секој ден си плаќа данок за да има функционална институција, за да не му горат шумите и планините и селата. Не треба народот ем да плаќа данок, ем да изиграа пожарникар, си плаќа народот пожарникари, си плаќа луѓе за да го работат тоа. Што има народ се мобилизира? Освен дали луѓето кои што се непосредно засегнати од пожарот, нормално дека тие ќе бидат мобилизирани тоа да го прават. Ами не ли? Ја не гледам дека се мобилизираат луѓе, не знам, у Словенија. Шо бара некој од Лјубљано, Марибор да си пожарна пове, нема тоа. Ама чека, не ли Мицко идеше лани вода да носи преклани? Која беше опозиција? Сега не отиде ни вода да однесе. Затоа што нема потреба се крие веќе, така? Нема потреба од лажни наративи, дека се за народот. Што седна у фотелите и нема проблем, брат. Сега нека изгори све. Само да му одговорам, Петар Илијски вели Стоенчо немаше овластување да купува нови авиони и хеликоптери, ниту има сега. Значи, ние не критикуваме за тоа дали он имало овластување или немал. Ако имало таква потреба... Шо седел 7 значи, години? Вага, со професорот Оливер Андонов тука во студиото направивме одлична анализа кој е улогата на ЦУК. Улогата на ЦУК е издавање на сериозни предупредувања, сериозни, правење на сериозни анализи од опасностите кои што се можни по безбедноста на граѓаните во разни области, меѓу кои се и пожарите. Значи, Стојанче Ангелов треба реално, реално редовно треба да испраќа извештаи до владата за можните опасности кои што ни следуваат. Моментот он кога ќе види дека у Македонија доаѓа црвена зона, жолта зона или има најава од УХМР дека има огромно зголемување на температурите, тој треба да ја предупреди владата и да се воведат мерки за превенција на пожарите. Тоа е првиот момент, значи кај што треба да се превенира. Треба шумската полиција, треба како се кажува ова претпријатие во национални шуми. Значи сите тие треба да имаат екипи кои што ќе бидат по распоредени по шумите и ќе. Абе сега брат, последно ваква сега се на терен само излезени само од функционерите Стојанче и Кире Михајлов заменик, заменикот на национални шуми. Директорот на национални шуми го нема нигде. Ама нели кажа немале бензин, немало да гасат. Абе не. Нели дадоа изјава шумите? Да, ама Кире... немаме механизација не гасиме. Точно е тоа го кажа, го кажа директорот, срамотило се Кире излезе. И уште ли е директор? Кире е а кој е директор бе? Од Влем да не е? Не бе, од ВМРО е. Од Радови што е. А како сега Кире Михилов излезе, ние го познаваме Кире и од предходно го познаваме и приватно сме го знаеме. Кире излезе таму, мобилизира луѓе, мотивира луѓе, ги собира луѓето и ги носи на терен. Прави што може, прави што може да направи со ресурси или без ресурси. И никој не замерува за тоа. Не, никој не замерува никој за не тоа. Замерува ја за... не му замерувам ни на Стојанче Ангелов за работата. Ја верувам дека он се труди максимално. Но каде потврли Стојанче Ангелов? Потврли во превентивата, во делот со превентивата. Потврли, значи ти во тие извештаи кои што треба ги прави ЦУК, он треба да каже каква опрема и недостасува на државата за да се справиме со оваква ситуација. Значи на прва владена седница требало да биде гостин Стојанче Ангелов и да им презентира извештај кај можно да почне. Е како кога биле зафатени биле да менјаат имиња. Биле зафатени имиња да менјаат на институции. И за тоа у Северна да ги претворат имињата. Така да се организираат 150 души да идат у Вашингтон, да се шетаат фамилиарно. Не ги интересираше пожари. Значи дека Александар Јованов замоли да го прочитаме коментарот, дека вели во општина Чешиново Блешево градоначалникот од ДПМН има нула проекти. Нула проекти за 3 години. Е, ако бе пак гласете. Чекаме, тој градоначалникот
Кој беше чучено, не беше нај покоцкаше у кафана што те беше? Не бе нофе. А тој бе? Не знам бе. Не знам дека се тепал се, стварно не знам. Тој бе брат што го се брка таму што се тепа за вработена во општината нешто Омсо не изебил, па претходно бил некој друг тоа. Тој беше? Тој е бившиот. А тој бившиот. Ао, бившиот е тој, да. Поздрав ако не гледа. Поздрав. Добар лик. Добар е, добар. Не, сега се смеја да. Мазата. Да. Али тоа кажува многу, пошто се памтам. Ама имаш и направено за општина. Па не знам. Не само за вработените. У општината. Јо не е по пари. Не. Индепендент вика, типот нема капацитет. Види, Стојанчо у моментов координира 7 или 8 клучни институции у држава. Дали има капацитет, дали нема капацитет? До толку полошо за тие институции. Pardon my friends. Ама не е сега, ја не знам што да кажам. Ја не знам што да кажам. Што да кажеш? Значи ние сме држава. Абе треба ли да изгори цела Македонија па да им текне да гасат бе? Ние сме држава. Што да кажеме бе човече? Ние сме држава у која? Абе не сме држава, грешка си. Секоја година ни изненадуваат пожарите у лето и снегот у зимо. Значи таква држава сме ние. Абе Милош, сега значи не ми. Абе да се. Ама немој да релативизираш. Не, ама не, не знам. Ама чеки сега тоа. Еве гори на пример планината Серта. Добро. Гори месец дена. Добро. И ќе го изгасале од утре. Гори месец дена. Тоа е еден од 15 активни пожари во тој момент. Добро. И сите сили беа сконцентрирани на планината Серта. Добро. Авиони, хеликоптери, европска помош, пожарни кари, полицајци, војска, курци, палци, локално население, све беше сконцентрирано на планината Серта. И излага и вика, готово, пожарот е ставен под контрола, готово, завршивме и изгасивме планината Серта, нема никаков проблем. Он завршува со изјавата, нас ни пуштаат слика, Серта па гори. Па гори. Завршува со изјавата и ми пушта слика човек. Значи лажат. Ова, значи, ова се случува, чекај. Значи лажат, он лаже. Ова се случува у саботата, он каде ја дава изјавата, да. Ја унеделата воза мотор. Гори. Не, ја возев низ, баш возев низ кривола. Имаше коли, све, тој чумур таму, све изгорено. Гледам чат од негде, ама сега чат, рачунам се ова, нели, што уште чадат овие. На бензинска застана, дете, но ми дојде да го поздравам, инаку се видовме на бензинска наш гледач. Вика, еве, да видиш како гори Серта. Ова ми вика слика на синоќа. Што значи дека ако они ја дали изјавата у саботата вечерта, дека ја изгаснат пожарот, а детето ми вика, бе види, еве ти ова вчера да видиш како е. Значи дека лажат. Гори. Абе, лажат. И сега, за кој капацитет избори? Абе, лажат. Вика под контрола, извини. Под контрола биле, не знам, пожарите во... Не знам кај ми рече. Каде рекоа? Кој е под контрола? Имаше слики веднаш дека не е под контрола. Абе, лажат цело. Вчера за прилеп, ова е под контрола. Абе, како под контрола, нека до Трескаве стигна. Они имаат измеѓу 15 и 25 активни и 50 активни пожари у секој момент. 50, да. Што е под контрола? А врнеше? Врнеше? Европска унија дојде тука со помош. Престана да дува, се намали температурата. Све што викаа дека е фактор. За пожарите све беше минимизирано, значи врнеа и врнеше дошто само. И се има поише пожари. И се има пак поише пожари, чекај бе. И знаеш така што ќе биде? Сакаш се клај, еве ти едно предвидување. Ќе вика дека СДСМ и ДУИ ги палат пожарите намерно за владата да има лош рейтинг. Еве на крај ќе виш неспособни што ќе кажат. Ќе кажат политички е ова. Пошто не ги интересира ни народ, ни пожар, ни туѓа несреќа, ни ништо. Само ги интересира дневници, плати и фотели. Да. Значи да не се лажеме. И не Северна, Свети Северна Македонија ќе крстат само да седат тие фотели. АМС Експрес има донација, вели се уклучив да дадам кафе само и легнувам Филип брато да смениш термин на сабер сабота е лош термин. А му пишав кога? А овие гордиве северно македонци вазелин да си купат. Поздрав. Поздрав АМС Експрес, фала ти на донација. И ја му пишав е, поздрав. Кафето што го дае, одма. Опа. И ја би му порашал следново. И ако не ја гледа у сабота, може да ја гледа у недела, у понеделник, да, кога сака. Сакаш, да. Емисиите се достапни цело така. Време. И не е лошо да ги прегледаат летово ако ќе бидеме одсутни, однапред, напред, назад да видат дека некои работи таму се кажани на време. Ама немало кој да чуе. Значи,
Тоа е втора предна работа. Втора работа. Приказки сега тоа не знам кој палел, како палел. Значи, дури и да е така палеле, не знам кој прел. Фати ги, драги. Ти си вовсе толку многу неспособен што ти ја пала цела држава и ти немаш да ги фатиш. Да. Што е тоа е пораз за тебе. Видели Хрватска псењето, тој што палеше. Као го извадиа од автобус. Од автобус. Од автобус да го искршија. Да, да. И на вести главна вест беше. И одма си признал човек. Ама држава. А сега како да ти кажам? Да немој да се расправаме се. Са овој палел, тој палел. Они палат, ама вие не гасите. Значи сте неспособни, дури да ги фатите. Имате агенции за разузнавања, пристушкувања, за следења, за дрн-дрн-јарења. Секоја година, значи истото беше и која беше СДС на власт, извини, беше ВМРО пали. Да, ама оваа година ескалираат пожарите. Види, сериозна ескалација. Ова година имаме таква температура у Македонија, значи ти надвор искачеш, одиш по улица, значи која е топло денски, не можеш да земеш воздух. Ја не памтам воку, сега стварно да било топло у Скопје. Ја барем искрено не памтам. Оно било топло, ама да не можеш да искочиш надвор и не можеш да земеш воздух, не било. Значи, ние цело време на што доаѓаме? На некапацитетноста на нашите политичари да се справат со реалните проблеми на граѓаните. И со што ја замајуваат јавноста? Ке ја замајуваат со затворите. Ке ја замајуваат јавноста со името. Северна било, Македонија било, нив горчина у душата им било, ама много ги болело, ама спроведуваат Северна. Е, се за Македонија. Да. Значи, он мандатот ќе го вратил, ама не го вракил мандатот, сега ќе кажел Северна морал да го почита уставот што останувал, он ако не почитува. Па бугарите како ќе влегле со одложено дејство со ова сона, ама немале да влезат, ќе влегле следната година, мало сутра. Значи, со тоа ја занимаваат, со глупости ја занимаваат јавност. Додека, реалните проблеми на граѓаните се овие. Значи ти знаеш и што значи? Еве, гледај, еве ти потврда на ова што го зборите. Додека пожарот ја зафати цела општина Карбенци, потоа што селата Горно Трогерци и Долни Трогерци и Горни Балван, градоначалникот Виктор Паунов ужива нахалки дики. Па дајте слика, нека пратат слика. Дајте слика. Да го објавиме. Градоначалникот нахалки дики. Пратете слика да го објавиме нахалки дики. Ајде да видиме. Пратете на, да го видиме. На Viber, анонимно ќе биде, без гајле. Пратете. Значи за... А како нема да ужива, бе? 2500 евра плата имаат градоначалниците. Што има да се замара со пожарион? Нешто кажа ли власта ќе ги намалиме платите 78%? Нели беше плюка цело време, СДС ги зголемил платите. Функционерски биле, зверски било, немало пари. Прават ребаланс, а му ребалансот никако платичките не си ги чачкаат нивни. Не, како сме... Знаеш колку закони треба да се сменат за платичките? Многу закони биле. Надоле. Да. А за нагоре едно треба едно, само. Да дигнат рација собрани и ајде.